Ламборгини не се продава и точка. Ваква реакција стигна од Ауди, кој е формален сопственик на италијанскиот производител, како одговор на понудата што ја добија, а таа навистина беше широкограда, дури 7,5 милијарди евра. Неа им ја достави швајцарската инвеститорска група Квантум, која стои зад новоформираната компанија за електрични возила Пих Аутомотив. Низините оснивачи се Антон Пих, кој е син на поранешниот прв човек на Фолксваген Фердинанд Пих, и Хрватот Реа Старк Рајчич. Според инсајдерските информации, понуда како дел од писмото за намери во кое се прецизираат условите за купување на Ламборгини е испратена уште пред Штефан Винкелман да ја најави електрификацијата на марката. Во него Квантум групата има наведено дека ќе го задржи постоечкото управување и дека ги гарантира работните места 5 години. Дополнително е планирано вработување на 850 луѓе и основање на центар за иновации во Германија. Сето ова е дел од желбата Ламборгини да стане луксузна мултибренд платформа и предводник на иновациите на полето на технологиите и чистата енергија. И покрај грубиот одговор што го добија, од Квантум групата изјавија дека понудата сѐ уште важи и дека се подготвени за преговори со челниците на Фолксваген.